Гостедите видео подкастот на Република. Институтот за демократија и Институтот за европски политики неодамна изработија еден документ во кој се исцртуваат црвените линии во врска со бугарското вето за почетокот на преговорите на Македонија со Европската унија, како и конкретните решенија за наметнатата ситуација. Во овој подкаст разговараме со господинот Марко Трошановски, председател на Институтот за демократија, госпоѓа Малинка Ристевска-Јорданова од Институтот за европски политики и со господинот Драган Тилев од Секретаријатот за европски прашања. Господине Трошановски, во листата на препораки во вашиот документ се вели дека Македонија треба да се воздржи од почнување на преговори со Европска унија по секоја цена. Од позиција на очај не може да се дојде до одржливо и достоинствено решение. Секој ден сме бомбардирани со различни изјави, со нови барања од Бугарија. Како ви се чини решението? Се чини ли дека е близко или пак дека е се уште далеко? Океј. Ке одговорам на прашањето дали треба да преговараме со Европската унија по секоја цена. Преговарачкиот процес не е цел сама за себе. Ние не преговараме со ЕУ за да преговараме, преговараме за да го трансформираме нашето општество во општество на конкурентна економија, демократски вредности, каде што учествуваме во соживот со останатите народи на, и нации на Европската унија. Преговарачки процес, кој што особено во последниот дел, тоа не го возможува за нашата земја како земја кандидат, не е потребен бидејќи на Македонија, бидејќи нема да ја трансформира во насоката поради која што воопшто Европската унија не е стратешка цел. Односно, ние ќе станеме земја која што низ преговарачкиот процес, кој што ако биде отежнат од дел барања кој што моментално се официјална позиција на нашиот западен, како да е, источен сосед, тогаш нашето општество се повеќе и повеќе ке инклинира кон популизам, кон внатрешна фрагментација, интра и интеретнички судири и ке биде многу повеќе фактор на дестабилизација на регионот, отколку прогресивна земја која што може да придонесе во иднина за Европската унија. Како ви се чини решението во еве последниве денови со ова што гледаме наплив на многу реакции од страна на Бугарија и на нивните представници? Целта на достоинственото преговарање, преговарање со Бугарија во контекст на европски проговори, а кое што ќе создаде добрососедска односа, основа за развој на односите помеѓу двете земји, е токму тие да се развиваат во основа на реципроцитет, взаемно уважување на националните интереси и достоинството на соседот. Денешните, вчерашните нели постапки, но и воопшто документите кои што произлегува од Бугарското собрание, нели резолуцијата, објаснувачките додатоци на нивните позиции во ЕУ, не се во таа насока. Тие само го отежнуваат процесот на разговор со Бугарија, го отежнуваат и за нашите политички елити кои што треба од јавноста да црпат поддршка дека разговараат врз добронамерна, добрососедска однос, основа отвараат нели идни перспективи за развој на односите помеѓу двете земји. Кога имаме негаторски постапки од едната страна на која што ние не делуваме со реципроцитет, и воопшто, кога имаме негаторски постапки, тоа е една спирала, еден круг на или взаемно подривање, кој што не води никаде и се застава на политика на сила во односите, кои што нема да, не може да создадат одржливо решение. Во тој контекст, госпоѓа Ристевска-Јорданова, како ги коментирате последните настани во Охрид и во Битола, отварањето на културни центри на бугарските представници, на еден соработник на Хитлеровиот нацистички режим? Каде води тоа? Последните настани се политичка провокација без никаква дилема. Значи, таа од една страна служи за внатрешни бугарски цели да ја консолидира нивната позиција, односно коалиција, да створи кај нив некакви услови да се стабилизира политичката ситуација, меѓутоа во однос на нас е крајно деструктивна. Но да кажеме дека позитивното може би е што се симнати сите маски на македонската сцена. Нас доскоро не убедуваа дека
Бугарија има позитивни намери, дека се откажува од своите првобитни позиции, дека сега важи само 4+7, дека одиме напред, дека еве ќе се фати јуни, но мислам дека и тој балон се распрсна по оваа тешка провокација во Битола. Господине Тилев, почнав со документот на невладините организации. Во него се вели дека не само преговорите со Бугарија, туку треба да се бара и постојан ангажман од членките на Европската Унија да се вклучат во процесот на отварање на преговори со Македонија, со Европската Унија. Да, токму дел од нашата работа во Секретаријатот за европски прашања, па и моја да бидеме во постојана комуникација со нашите партнери од Европската Унија и во институциите на Европската Комисија. Оваа ситуација помеѓу нас и Бугарија се следи многу одблиску во сите тие европски центри и во институциите на ЕУ. Често пати велам, немам време да бидам песимист, тоа значи дека сум оптимист, сум бил и ќе останам оптимист, заради тоа што мислам дека ова е процес во кој што вреди да се инвестира и енергија и време. Па оттука таквите сигнали кои ги добиваме и во последно време, континуирано, меѓутоа во последно време особено, се во насока дека можно е и се надзира некакво решение. Какво ќе биде решението? Тоа е веќе прашање на политички диалог, на политички компромис помеѓу двете страни, но само ќе напоменам, посетата во регионот на Ван дер Леен, на комисарот, овој на министерката за надворешни работи на Германија, првата посета на министерката за европски прашања на Германија на Северна Македонија и низа други, разговорот на Ледриен во Софија, во Скопје, со министерството за надворешни работи. Значи имаме една раздвижена, поприлично раздвижена сцена политичка, каде што дипломатската комуникација е до таков степен на интензитет да може да даде и одредени позитивни сигнали и дава одредени позитивни сигнали. Најавата од Франција за конференцијата во јуни исто така е еден позитивен сигнал, што значи дека се креира една клима која што може да биде и добра основа за конечно реализирање и остварување на првата меѓувладина конференција. Дали таа ќе се случи, сепак на крајот ќе зависи од тоа каков компромис или какво решение ќе се постигне помеѓу двете држави со нагласување, и тоа секогаш го нагласувам, дека не може и не смее, според мене, работејќи на ово повеќе од 2,5 децении, да се гледа на ова прашање како билатерално прашање. Ова е прашање која за сега Европската Унија, која го става под знак прашање кредибилитетот на Европската Унија и почитувањето на основните вредности на кои почива Европската Унија, и како такво мора Европската Унија, ни своите институции, ни своите механизми, преку своите лидери во најголемите и највлијателните земји членки, да најде начин да изврши, нема да речам притисок, бидејќи тоа би било некоја негативна конотација, но да го најде начинот да го пробие ветото на Бугарија и да ги отвориме преговорите. Како преговорите понатаму ќе се одвиваат? Ке зависи од нашите капацитети, од нашите и политички и административни, од политичката и административната спремност, со каква динамика понатаму ќе ги водиме преговори. Господине Трошановски, еве и во вашиот документ се зборува дека и тоа се и основни европски вредности, право нели на национално самоопределување, на користење на мајчин јазик, на признавање на правата на националното малцинство во било кои држави во светот. Како Европа молчи на ова се поочигледно кршење на основните европски вредности и човекови права? Принципот на консензуално носење одлуки во Европската Унија прави да таа од практични причини мора некогаш да замижува на хировите на земји членки, особено на она што е евидентна злопотреба на процесот на проширување за идентитетски политики, како што е во случајот со Бугарија. Политиката нели е вештина на можното, вештина не се црно-бели нештата. Гледаме дека дел од официјалните представници на Европската Унија и кај нас во земјата, но и надвор се обидуваат да го билатерализираат прашањето, да го трнат на страна како прашање помеѓу две соседни
земји, што апсолутно е недозволливо и во контекст на сигурносните ризици кои што растат со војната во Украина, апсолутно е нешто на што не може да, да се стави под тепих како меѓусоседска кавга која што треба ние да си ја решиме, што е добро за нас, бидејќи во асиметричната позиција на преговори која што имаме со Бугарија, каде што таа е внатре, ние сме надвор, помошта од Европската унија и европските партнери е добро дојдена и посакувана и е императив по секоја основа од интернационализација на Комисијата за историски образовни прашања, па се до вклучувањето во преговорите како целина. Европската унија има механизми за направи притисок, убедување, да пробија пат и така натаму. Некогаш се тие видливи, некогаш се тие невидливи, но секогаш се балансира со останати интереси. Нели, меѓународната политика е сплет на комплексни меѓузависности, резултатите се секогаш различни. Меѓутоа, сега се ситуациите многу покристални, многу почисти од аспект на стабилноста на регионот и траекторијата во која што треба да се движи прашањето во Македонија и Бугарија е единствено кон отпочнување на преговорите. Тука има консензус и мислам дека молчењето веќе нема да биде толку често како што беше предходно. Госпоѓа Ристевска Јорданова, дали властите на Северна Македонија ве вклучуваат како невладин сектор во процесот на барање на решение? Јас би рекла скоро воопшто. Значи, ние имавме и обид за диалог, кој што засега е неуспешен, токму за овој документ, меѓутоа наоѓаме наидуваме на брана. Оттаму сметаме дека прво внатрешниот наш диалог треба да зајакне. Тоа е апсолутно многу битно и меѓу партискиот, меѓутоа и оној со граѓанското општество, така што апсолутно не сме доволно консултирани, а нема ни подготвеност сега за овој документ да се разговара со аргументи. Оно што би сакала да го дополнам е погрешниот фокус само на почетокот на преговорите. Значи, ние сега разговараме и Европската унија е насочена кон првата меѓувладина конференција, што е само формалност. Ние треба да бидеме насочени кон крајниот исход, а тоа е членството. Ако зборуваме за аменување на Уставот, например, на почетокот, како што сега се разговара, во услови кога немаме гарантирано членство, значи ние однапред даваме инструмент за да може со истиот тој чекан нас да не удираат по глава и тоа не Бугарија, туку во тој случај инструментот ќе биде кај Европската унија, бидејќи тоа ќе биде веќе спроведување на нашето домашно право. Значи, вие сте за повеќе од овие препораки или барања на Бугарија да се внесат на крај на преговорачкиот процес? Тоа е и во нашиот документ, дека единствено можност практично за менување, што е дополнително барање, менување на Уставот, кој што сега се поставува како прво за почеток на преговорите, единствено, исклучително, само на крајот на процесот, кога веќе Бугарија нема да има никакви можности да влијае, односно да ја повлече, да ја повлече согласност. Господине Тилев, во Европската унија и нема јасен консензус околу членството на сите земји од Западен Балкан во Европската унија. Што ни е опцијата во една ваква ситуација? Јас сум од оние помалку можеби ортодоксни еврофили, се држам строго до правецот полноправно членство, тука се согласувам со Малинка, во секој случај ние имаме аплицирано 2004 година за полноправно членство, тоа е стратешката ориентација, тоа е стратешката определба и досега никој никогаш нити покренал такво прашање, нити мислам дека има основа за покренување на било какво прашање за промена на тој правец. Полноправно членство без алтернативи. Во последно време има одредени тинтенкови или можеби одредени и структури во земите членки на Европската унија, некои се поскептични, се разбира, им одговара еден таков пристап за некакви алтернативни решенија. Силно се противам како стручњак кој што 25 години работи во процесот, силно се противам на таквите на таквиот пристап, бидејќи тоа не отклонува од нашата основна стратешка траекторија.
и не олабавува. Ги олабавува политичарите тука, ги олабавува политичарите во Европската Унија и им дава одредено алиби во случај да не се исполни планот А. И јас се тоа велам, планот Б не постои, планот Б е секогаш да го исполниме планот А. Нашата ориентација е полноправно членство и тука мислам дека никакви одстапки не треба да има, се до оној момент, додека, доколку такво нешто се случи, Европската Унија, членките на Европската Унија или евроскептиците во Европската Унија доминираат и речат не, не ве примаме во ЕУ, но тоа е сосема друга ситуација, тоа е некоја хипотетичка ситуација која може би ќе се случи, може би никогаш нема да се случи, затоа сметам дека целата енергија треба да биде насочена кон остварување на таа основна цел. И тоа, токму така, не само да ги почнеме преговорите, туку и брзо да ги завршиме преговорите. Го следевте видео подкастот на Республика.